на повик на командирот на територијалната противпожарна единица од Тетово Авни, денес сум кај депонијата во општина Чегране, депонија која што повеќе од една година не е активна, а на која што се складирало ѓубриште од општините Чегране и Бравеница. Веќе втор ден депонијата гори, иако вчера територијалната противпожарна единица од Тетово даде се од себе, цел ден се обидува да изгаснат, но поради спецификите на гаснење на вакви депони не успеат во тоа, поради што донесовме одлука истата да биде затрупана. Во текот на вчерашниот ден се започнати активности за затрупување на оваа депонија. Колку што можевме да видиме, денес исто така се работи. Разговаравме со собственикот, кој што со сета сила ќе се обиде во текот на денешниот ден со поголем број на тешка механизација истата да ја затрупа и на тој начин да се спреми, спречи понатамошно горење на оваа депонија. Командире, повели неколку зборови? Фала што на мојот повик одма дојде ваму во депонијата. Ние сварно се трудиме со сите наши сили да го изгаснеме, ама колку гледате и сами дека ова е огромна депонија и се трудиме да го гаснеме, ама што и како кажа ти дека треба ова да се трупа некако, многу ни значи присуството твое овде и фала што ни дојде на помош. Во случај да има потреба за тешка механизација, бидејќи се работи за јавно-приватно партнерство, собственикот е подготвен да ги подмири сите трошоци кои што се потребни за затрупување на оваа депонија, ќе побарате од соседните општини, но верувам дека може да се обезбеди доволно тешка механизација. Благодарам, командири. Фала ви многу.